и доколку јас се наоѓам во авион и летам преку Македонија, дали треба да се чувствувам небезбеден? Најпрво ќе одговорам со второ дел прашањето. Значи, безбедноста никогаш не сме дозволили да биде загрозена, така да нема ни овој пат да биде загрозена. И секој што се наоѓа во авион кој не прелетува или полетува, слетува кај нас, може да се осеќа безбедно во тој поглед. Што значи штрајк во контрола на летање? Ние најавуваме одредени временски интервали во кои што, да кажеме, нема да бидат општо обслужени, што значи нема да има полетување и слетување во тој период на авионите кои што ќе сакаат да полетаат или да слетаат на Скопскиот или Охридскиот аеродром. А во поглед на прелетите, тоа значи конкретно за овој штрајк дека бројот на прелети само ќе биде намален на половината, нешто и повеќе од половината, тоа што ние реално можеме да го обслужиме.